Здраво, ова е 385-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Сират од Оливер Лаксе, во кој станува збор за Луис глумен од Серхи Лопес, кој го знаеме од Пенс Лабиринт, и неговиот син Естебан, со кој се запознаваме додека се движат помеѓу посетителите на рейв забавите во Мароко, подавајќи фотографија од ќерката и сестрата Мар, која е исчезната, обидувајќи се да најдат некаква трага од неа, бидејќи последното што го знаат за неа е дека заминала на некоја од забавите во пустината. Тие со нивниот джип се одвојуваат од конвојот, следејќи група на рейвери со нивното возило, патувајќи низ ужасите на светот за кој преку радио преносите дознаеме дека е во фаза на отпочнување на Трета светска војна. Да започнеме од повеќе значајниот назив, кој од една страна означува премин и физички и помеѓу рајот и пеколот и помеѓу состојбите, или повеќе ако сакате своевидно чистилиште од кое нема излез, назив за кој сметам дека секојаш ќе остане парцијален, недофатлив дел кој го крие источниот мистицизам, кој ќе биде неодгатнат барем за мене. Од ликовите со кои се пресретнуваме насреде пространата бесконечна пустина, може да утврдиме дека секој се наоѓа насреде својата животна потрага, некој дури и трага по исчезнат дел од сопственото битисување, голем дел се справуваат со губитоци, но оваа потрага постепено ги менува затоа што учат работи за себе кои доколку не би биле во овие услови, не би ги согледале, без разлика дали е истрајност или посветеност или која да е друга карактерна особеност. Рейверите се племе на истомисленици кои танцуваат на истиот електронски бит кој врви низ нивните тела, односно образуваат некаква исконска поврзаност со примитивното јас, анахроно суштествување, посродно до праматеријата, иницирана од танцот и игрите на прачовекот, рудиментарниот предвесник на денешниот Homo sapiens, кој е отклонет од природата, а од друга страна овие маргиналци на општеството си ја наоѓаат својата припадност по ордата на истомисленици, синхронизирајќи ги нивните животни патишта низ Сахара. Дивергентни се овие новообразовани заедници, во кои секој е добредоден и никој не суди, најмалку по изглед. Посведочуваме на едно телесно сплотување преку танцот во потрагата на своето место во мароканската интерзона. Вроденоста на танцот од давнина до денес е материализирана во модерен облик преку електронската музика, која не е безуспешно обединување на племињата од цел свет, напротив, тоа е реинтеграција ново еден понов, подобар свет, додека стариот се распаѓа надвор од рамките на кадрите, според ригидните податоци кои ги наслушнуваме од радиопреносот, на кој се најавува вевнувањето на светот во воен пламен. Наговестениот грозомор влегува во кадар, најпрвим во мигот кога едно мало невнимание ќе чини невини животи, а потоа зацкриените нагазни мини од минското поле ќе бидат незаобиколен механизам за распарчување на споредни ликови на сите страни. Ми беше објаснето од човек кој бил во близина на минското поле дека е постојачко во Мароко и дека веќе има генерации израснати во регионот кои од најмала возраст се подучени како да ги избегнат мините. Сепак постојачки или непостојачки настани и предели од реалноста во моите очи не му даваат дополнителен легитимитет на едно фикционо дело, затоа што тоа е токму тоа, фикционо, и јас го гледам минското поле како сценаристичка методологија за елиминирање на ликови, а не како културен и политички надпревар меѓу народите. Да беше во прашање документарен филм, други параметри ќе беа земени предвид. Затоа морам да предупредам од замавот на најголемата замка и болеста на критикувањето, а тоа е проектирањето и повлекувањето на погрешни аналогии без корелација со дадена филмска фактографија, со своеволно додавање на дополнително значење, особено таму кај што нема јасна индикација во визуелната поетичност, само за да се исполни зацртаната доктрина. Проектирањето може да биде засебно минско поле, особено во каков контекст би биле ставени луѓето со телесни деформитети, како и побудите за продолжување на пробивањето низ пустината, откако Надежта умира, само што никој не ги информира за незината смрт ликовите. Добро сме запознаени дека секоја војна раѓа возови исполнети со вагони на незината колатерална штета, жртви кои веќе ги загубиле сите назнаки од претходниот живот, а отворениот крај остава простор за
поразлични интерпретации, ако сакаме да дадеме некаков особен синкретизам на опашината од чистилиштето. Морам да напоменам дека јас сум алергичен на фразата шок поради шок. Ми раѓа верзија затоа што е беззначајна за мене, бидејќи јас сум убеден дека нема различни начини да предизвика шок, во каков контекст и да се става, целта е една, да шокира, останатото е препуштено на гледачкото искуство, колку ќе го интелектуализира тој шок, или ќе има стомак за него, или ќе го згрози. Затоа шуплива ми е таа фраза и има причина зашто првпат ја реферирам во контекст на овој филм и не сум ја употребил до сега во овие 385 епизоди и нема да ја употребам во наредните, затоа што филмскиот шок е алатка која има за цел да го разбуди заспаниот гледач и на директен начин да го провоцира да пробуди емоции. Ако успее во тоа, тогаш за мене е успешен шокот, се друго е софизам и релативизација за задоволување на собствената агенда. Моје согледување е дека шокот е неутрален, алатка која нема пол, раса и боја на кожа. Соголен е од страна на уметникот, како ќе го облечете, тоа е во зависност од вашиот моден вкус и таа ангажираност нема никаква допирна точка со филмската естетика. Кога мислам на шок, мислам на одземањето на еден од протагонистите, што е јасна индикација дека никој нема да биде поштеден, што ќе се потврди и со немилосрдното Минско поле. Еден од споредните ликови носи мајица со надпис Freak Show, со препознатливите ликови од Freaks од 1932 година од Тод Браунинг, што е директна аналогија за поистоветувањето со збирот на Отфрлените, која може да се спроведе меѓу двата филма, меѓутоа најочигледните визуелни паралели секако дека може да се направат на рамниште на дивеењето низ пустините и аспектите на роуд филмот во Mad Max и за Brisky Point, францускиот The Wages of Fear и американската варијација Sorcerer од Вилијам Фридкин, толкачите на Гас Ван Sant во Гери, бизарностите на Линчовиот Lost Highway, една порадикализирана верзија на Nomadland на Клои Жао, ако повеќе милувате. Филмот го зграпчува секој гледач уште од првиот кадар, благодарение на пулсирачкиот EDM на композиторот Kang Ding Rai, најновиот соработник о проверената техничка екипа со која Оливер оди во војна, која е одлично засилување за овој филм, бидејќи електронската музика тука го поседува и сеопфатниот обединувачки фактор, ритуал која краси исполнетоста на ликовите и е истовремено и саунтрак на крајот на светот. Битот ја облева пустината, патиштата низ неа, стрмнините, ритамот дава нова боја на незината немилосрдност и колку е човекот минускулен во споредба со неа. Погоден е и синтвейв епилогот и работи како премин во едно друго битисување. Кинематограферот Маура Херсе ни дозволува да се запознаеме еден по еден со ликовите додека танцуваат во првите кадри, издвојувајќи ги од насобраната багра, за потоа во најшироки можни кадри да ни ги ја долови пустината и залутаноста на луѓето насреден неа и ни дозволи поглед во интимата на комбињата кои струјат низ незините песочни вени, каде се наоѓаат ликовите кои си помагаат едни на други затоа што знаат дека се изгубени и секоја помош е добре дојдена, што со совет, што со елести. Впечатливи ми беа кадрите во кои речиси левитираа во ноќниот мрак комбињата кои со нивните светлосни очи се пробиваа низ темницата насреде никаде. На 16 мм филмска лента се остава доволно простор во широките кадри за да се распресне секое тело, кое треба да го темпира монтажерот Кристобал Фернандес, кој откако ќе ги изолира ликовите од толпата, треба да ни го задржи вниманието на нив, иако некои образуваат пријателства, а други не ги спознаваме доволно пред да се разлетаат на мали парчиња на секаде. Пред да ескалира действието во третиот чин има еден значителен пад во талкањето, сиромаштија на сите втори чинови на режисерот, каде не може ни спретниот монтажер да ги врзе првиот со последниот чин на значенско рамниште, медитативното средиште кое не е дораснато на нив, но не е тој магионичар да затрупува нелогични дупки во сценариото. Негово е да диктира темпо на катапултирање тела, сценаристите се тие што треба да ги закопаат. Оливер Лаксе е режисер од шпанската автономна заедница Галисија, кој застана зад камера за да режира кратки документарни остварувања кон крајот на 2000-тите години, од кои едно е посветено на опусот на Тарковски. Првиот долгометражен документарен филм гласи You All Are Captains,
2010 година, во кој го опфати снимањето на филм со деца о социјален центар во Тангер, Мароко, и начинот на кој се менува неговиот однос со протагонистите и при тоа се видоизменува и проектот, со кој освои наградата на Фепресци на Кан. Првиот долг игран филм му е Мимоса со 2016 година, исто така ситуиран во Мароко, меѓутоа овој пат во планинскиот масив каде се повлекува шеикот кој е на умирање заедно со своите двајца придружници, награден на наделата на критичарите во Кан. Јас го открив со филмот Fire Will Come од 2019 година, во кој затворениот пироман се враќа во својот дом во планинското село кај својата мајка, пред да надојде новата огнена стихија во местноста, награден од жири комисијата на селекцијата Uncertain Regard во Кан, а потоа сними еден краток филм о футуро е Des Cabras од 2021 година, во кој ги посочи придобивките од враќањето на животот и грижата за природата. Вечна инспирација за неговите филмови црпи од родната Галисија и од Мароко, особено впечатливите локации, меѓутоа секогаш забележувам земање преголема слобода на визуелниот поетичен нарав, поради што страда драматуршката поставеност, особено во средиштето на неговите филмови, тенденција која се надевам дека во иднина ќе посвети многу повеќе внимание и избегне да ги користи споредните ликови само за една употреба. Неговите филмови имаат многу мало действие, но затоа се остава простор за контемплирање, за постоењето. Но нема човек кој може да се дрзне да ја стави во прашање неговата филмска смелост и безпоштено замавнување со ударите на судбината. Кога се шокирање во прашање, знаете од самиот старт дека нема да бидат тие за секого, особено не за тие што ќе се обидат да ги рационализираат, туку треба да се прифатат како одлика на табието на филмот, меѓутоа моја согледба е дека недоволно е искористена идејата за безнадежното чистилиште на визуелен план, што, како и во сите филмови на Оливер, се јавува недоследност на течението во действието и во овој филм, во кој влоговите беа поголеми, нагазувајќи на сценаристичките мини на дезориентираните ликови без јасна мотивација, што е одлика на неговиот антипсихолошки пристап во кој се визуализира телото наспроти просторот. Тоа не мора да ми се допаѓа како пристап, но можам да ја почитувам убавината која пред се ја поседува. Филмот имаше својата премиера во официјалната селекција на Кан, каде ја освои наградата од жирито, како и наградата за најдобро куче, најдобар саундтрак и награда од Arthouse кината, кој исто како и Zone of Interest од Glazer немаа доволно храброст да го наградат со Златна палма за најдобар филм, а потоа се прикажа на Карлови Вари, Торонто, Бусан, Нью Йорк, EFI, BFI, Мелбурн, Токио, Beyond Fest, а јас имав можност да го погледам на големото платно на 46-тото издание на Интернационалниот фестивал на филмската камера Браќа Манаки, каде шпанскиот кинематографер Мауро Херсе освои бронзена камера 300, го гледав и на малиот екран и дефинитивно ќе кажам дека филмот во кино и филмот во домашни услови се два сосема поразлични филми. Доживувањето на овој филм со публика при озвучувањето во киносалата на големо платно е немерливо. Неони Муби го дистрибуира овој филм, кој стана шпански представник за интернационален филм на Оскарите и е еден од моите најголеми фаворити за наградата оваа година. Роуд филм за потрагата по исчезнатата ќерка, во кој се вкрстуваат патиштата на таткото и рейверите, кои го прифаќаат во своето племе, толкајќи низ бесконечното чистилиште, додека воената апокалипса го разорува светот и електронски бит пулсира низ телата на модерните пустински бедуини. Ако морам да го еволуирам, тогаш Сират од мене има 4,5 од 5. Доколку ви се допадна 385-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последете и по останатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!